Корона, злото што надвисна на светот, со себе донесе и една добра работа. Заради намалувањето на сообраќајот и индустриската активност, воздухот се прочисти како никогаш досега. Доказ за тоа, независно една од друга, дадоа НАСА и Европската вселенска агенција, чии сателити го следат небото над светот и загадувањето со кое го полниме. Споредбата на фотографиите на Американците направени годинава и лани над Кина доволно кажуваат и без објаснување дека кафеавата боја е концентрацијата на азот диоксид. Европската вселенска агенција го покажа истото тоа со видео. Коментирајќи го ова, универзитетските истражувачи од британскиот Стенфорд пресметаа дека двомесечното намалување на загадувањето на воздухот само во Кина ќе ги спаси животите на 5000 деца под 5 години и на 73.000 лица постари од 70 години.